Ќе бидам искрен, кога дојдов во јули 24-та, наследив една состојба, една институција која беше во многу, многу, да не кажам, прелоша состојба од тоа што го знаев и тоа што го очекував. Имаме состојба во три зоните каде што, за жал, се градело така како што се градело. Имаме состојба на многу лош склучени штетни договори. Сериозни штетни договори. Како се градело? Што содржеле тие штетни договори? Види, сега во штетни договори имаме, на пример, договори каде што, пример, е склучен договор по пат на јавна набавка, по постапка за јавна набавка за изградба на градинки или други работи во три зоните. И се работи за договор повеќе од 30 милиони евра, кој ревизијата итекако имаше сериозни наводи, не знам, осум-девет страни. И согласно препораки ние постапуваме сега на некој спогодби раскинување. Со цел да видиме што можеме да спасиме, бидејќи таму се дадени аванс, сериозни средства, аванс се дадени крајот на 23-та година. Или, на пример, имаме договори за јавно-приватно партнерство за фотоволтаици во три зони, каде што основна дејност на три зоните согласно закон е производство и се знае кое е производство. Имаме договори каде што се случувале за комунални услуги, сериозни, сериозни суми, каде што само за една канта да се испресни. Многу такви. Има ли одговорност за се ова што се изнесува? Многу е лесно да се каже, претходникот згрешил, направени се штета врз буџетот, Видите. парите на граѓаните се украдени или штетни Ревизијата договори. Констатира наводи. И тие наводи се констатирани од 24-та на нас. Јас сум ги наследил све. Ревизорскиот извештај е доставен до влада и согласно законот ДЗР го достава до обвинителство. Да, но сведочиме дека обвинителство ниту еден предмет нема отворено. Па да видиме, сега имаме нов обвинител, така да очекуваме дека него конечно оваа држава ќе оди во прав правец како што треба да оди. Знаеме дека, за жал, довербата беше претходно 2% и се надеваме дека сега со нов обвинител ќе биде тоа што треба да биде.